општина Бутел, на колку проекти работеше во овој изминат период и што останува за следниот нереализирано, а планирано? Добро, во изминатите две години работевме исклучиво на потребите на граѓаните. Наредните две години ги оставивме за капиталните инвестиции, каде според програмата што ја имавме за изборите ќе ги реализираме сите тие големи капитални проекти, додека пак се враќаме на почетокот, изработивме повеќе од 160 на проекти, кои што мислам дека во главно беа најгорливите проблеми на граѓаните. Можеме да кажеме дека повеќе од десетина километри асфалт изградивме. Во училиштата и во градинките потрошивме повеќе од 30 милиони денари. Во инфраструктурата веќе имаме изработка на коритото на реката Серава, кој што се надевам дека во наредните две години ќе завршиме според она што сакаме да го направиме. Патеката која што ја обеќавме веќе е во крајна фаза, се надевам дека за месец до два дена, ова месец до два ќе биде тендерирана и ќе почнеме да го реализираме тој проект. Се надевам дека со град Скопје многу брзо ќе завршиме со улица Христијан Тодоровски Карпуш и Босна и Херцеговина. Со тоа мислам дека ќе го заокружиме и делот околу рингот околу Бутел.